вице-премиере, денеска присуствувавте на лидерскиот панел, каде што обраќање имаше председателот на Европскиот совет, господинот Мишел. Ова е еден од ретките говори на Мишел, би можело да се каже, каде што упати конкретни пораки до државите аспиранти за членство во Европската унија. Она на што би можеле нас подетално да не засегне е прашањето во однос на ветото и земјите кои сакаат да станат членки, односно Confidence Cost. Дали може да ни појасните што би значило тоа за земја како нас која што се соочува со вето за членство во Европската унија? Прво би сакал да кажам дека говорот на председателот на Европскиот совет Мишел го гледам како една сериозна пресвртница во политиката на Европската унија кон проширувањето, бидејќи за прв пат после претходното проширување имаме временска одредница која што официјално лице на Европската унија ја представува како можен термин за наредно проширување. Тоа е нешто што ние го зговориме многу долго време, тоа е нешто што ние јавно го кажуваме и тоа значи дека нашите очекувања и нашиот план е реален и остварлив. Станува збор, само да споменеме, станува збор за 2030. Да, станува збор за членство за следно проширување со нови членки во 2030 година. Тоа е многу важен сигнал од Европската унија кој што ние мора да го искористиме. Тоа значи дека сите напори што ги вложуваме сега оваа година, сите напори за кои што ни велат дека брзаме, всушност не брзаме и се оправдани и всушност само сакаме да го фатиме возот и да ја фатиме оваа можност која ништо ни се дава, која што денеска јавно беше соопштена во Блед. Во однос на она што прашавте за Confidence Clause или за една одредница за промена на правилата во Европската унија за нови членки, е еден вид на научена лекција и од Бугарија и од други држави кои што ги искористија своето право на вето во Европската унија за да блокираат соседни држави. Имено целта, она што го образложи председателот Мишел, целта на таа нова политика што ја изнесе како идеја е за определен период, временски ограничен, ќе видиме тоа како и колку би се дефинирало, држава членка која што би била ново пристапена, значи нова држава членка во ЕУ, да нема право да блокира своја соседна држава по одредени прашања. Тоа значи дека тоа ќе биде гаранција, тоа ќе ни влева доверба, надеж на сите држави во регионот дека нивниот сосед кој што би отишол, да речеме, година, 2 или 5 порано во Европската унија од својот друг сосед, дека нема да го искористи, односно злоупотреби своето право на вето против соседот. Тие вета до сега создаваа голем немир во регионот, голем немир во Европската унија и удираа директно на кредибилитетот на Европската унија. На овој начин ќе се обезбеди да нема можност која било држава која што ќе пристапи на ЕУ да го блокира својот сосед, за да може тој процес да оди недвосмислено и без пречки. Во таа смисла и премиерот Пленковиќ рече дека клучно е билатералните прашања да бидат исклучени од преговарачкиот процес за да може тој процес да добие на кредибилност. Тоа значи дека духот во кој што во моментот работиме и односите што ги имаме со ЕУ треба да се искористат во наша полза. Да ги завршиме обврските што ги имаме пред нас и да тргнеме без натамошни пречки во Европската унија. Навистина би било жално во овој момент кога се праќа таков недвосмислен сигнал кон Северна Македонија и кон сите држави во регионот, ние да ја пропуштиме шансата, да се блокираме самите себе си и да чекаме подобри времиња или да се променат правилата. Ова е доволен сигнал дека работите во ЕУ се менуваат кон подобро, поповолно за нас и мислам дека што побрзо ги завршиме нашите обврски, ќе се најдеме во групата на наредните членки на Европската унија. Како го коментирате делот од говорот на Мишел, каде што тој кажува дека и самата Европска унија ќе треба да се прилагоди на новото проширување? Што би значило тоа? Тоа е двонасочен процес. Значи, процесот на пристапување бара трансформација кај државите кандидатки, но исто така бара и прилагодување на Европската унија кон прифаќање на нови членки. Ова произлегува повторно од научените лекции со големото проширување од 2004 година, кога со 10 нови членки Европската унија потешко функционираше од претходно. Затоа е битно да бидејќи некои држави членки како Франција, Холандија, Данска бараат реформи на ЕУ пред новото проширување,
Сигналот од Шарл Мишел јас го сваќам како порака тие процеси да течат паралелно, за да не се губи време. Реформите во ЕУ и реформите за проширување кај државите членки да течат паралелно и тој процес да се соедини во 2030 година и во 2030 година да бидат подготвени и државите членки на Европската унија да примат нови членки во својот клуб, во своето друштво, но и државите кандидатки да бидат целосно подготвени со имплементирани правила на ЕУ за да станат вистина членки кои што ќе придонесуваат за развој на Унијата. Мислам дека е тоа добар план, добар политички сигнал и токму затоа нашата стратегија на брз влез во Европската унија добива уште повеќе на сила. Тоа ни кажува дека чекањето не е стратегија, чекањето е само стратегија која што ќе ја испразни државата од млади луѓе и ќе убие надежта за Европската унија. Усто само уште неколку поенти од вашето обраќање утрешно на еден од панелите. Мислам дека моето обраќање ќе биде во овој дух, во кој што го кажав сега, но она што ќе би сакал да го потенцирам е дека што поконкретно се разговара за проширувањето, како што тоа беше случај овие денови во Блед, тоа повеќе сила и кредибилитет ќе добива Европската унија. Бидете убедени дека овој сигнал, дека е реално 2030 година да станеме членки и ние и другите држави во регионот, ќе ја крене популарноста на Европската унија, ќе го крене ентузијазмот за реформи во сите држави, вклучувајќи и Северна Македонија, и ќе ни овозможи да конечно имаме еден јасен временски план, нормално со сите услови што треба да ги исполниме за членство во Европската унија. Тоа значи дека идејата за Западен Балкан во Европска унија е жива и активна и тоа значи дека имаме навистина шанса која што мора да искористиме. Благодарам.